На љубителите на ориенталните сладки за утрешното мени им предлагаме да подготват баклава со лешници. Ставаме едно тенџере на оган и во него додаваме вода. Потоа во тенџерето додаваме шеќер и еден ванилин шеќер. Промешуваме со дрвената лажица и го ставаме шербетот да врие. На оган ставаме уште едно тенџере, во него го ставаме маргаринот и маслото за јадење. Кога маргаринот ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган и го ставаме на работната маса. Ги земаме корите за баклава и секоја една по една со четка за тесто ги намрсуваме со смесата од растопен маргарин и масло за јадење. Потоа врз кората положуваме една метална прачка и кората ја преклопуваме во должина од 10 см. И преклопениот дел го намрсуваме, па потоа додаваме две лажици толчени лешници. Кората ја виткаме во ролат и ја оставаме на работната маса. Со четка ја намрсуваме тавата во која ќе ја печеме баклавата. Го земаме подготвениот ролат, ја вадиме металната прачка и го пресекуваме ролатот на три парчиња по должина. Секое парче го виткаме во форма на полжав и го редиме во тавата за печење. Постапката ја повторуваме додека не ги потрошиме сите кори и целата количина на лешници. Наредените парчиња во тавата со четка ги премачкуваме од озгора со смесата од растопен маргарин и масло за јадење. Тавата со баклавите ја ставаме во рерна да се пече. Ја оставаме да се пече 40 на минути на температура од 200 степени. Ја вадиме испечената баклава од рерна и ја ставаме на работната маса. Топлата баклава ја полеваме со речиси изладениот шербет. На секое парче во средината ставаме по еден цел лешник. Откако баклавата ќе го впие шербетот, парчињата ги вадиме од тавата и ги редиме на чинија за послужување. Добар апетит!